Цела една паралелка со правачиња ќе недостасува во Кочани од наредната учебна година. По минатогодишниот пораст на бројот на ученици кои за прв пат тргнуваат на училиште, повторно се бележи негативен тренд. Таква е констатацијата од состанокот што директорите на училиштата го одржаа со надлежните за образование во општината, односно со инспекторите, советниците и градоначалникот. Основна причина за намалување на бројот на новозапишани ученици е емигрирањето во странство на младите македонски семејства. Според официјалните податоци од матичната служба пак, со сигурност се знае дека бројот на иселени деца е двојно поголем. Се констатира од овој состанок дека всушност 52 деца, кои што ги има на списокот од Министерството за внатрешни работи во Кочани, се иселени во странство, за кои се добиени и официјални потврди од блиски роднини или од некој баба, дедо, комшии и така натаму. Всушност, оваа година имаме запишано 24 ученика помалку од лани. Најголем проблем има во населбата, пардон, Оризари, каде што 20 ученика се помалку од минатата година, а другите се деца кои што недостасуваат во Кочани. Во матичната служба во Кочани се пријавени вкупно 369 деца, кои според годината на раѓање од наесен треба да тргнат во прво одделение. Сепак, досега запишани се 313 деца, што значи дека има забележителна разлика, односно големо опаѓање во однос на минатата година. Сепак, од локалната самоуправа се надеваат дека до почетокот на учебната година ќе се пријават уште дваесетина ученици, за што веќе се преземаат активности на терен. На состанокот, што се одржа по само две недели од работната средба на која се разговараше за истите проблеми, беше заклучено да се посетат и оние семејства чии деца не се пријавени, односно нивните родители да бидат информирани за законската обврска да ги запишат своите деца во прво одделение.